Имаме многу интересна работа. Повторно нашиот, го знаеш, од Информбирото. Аха, тој со бирото. Тој со бирото, информатичарот, ни најде твитови од минатото, од историјата. Овој пат одиме длабоко во историјата, во Крушевската република. Да, да видиме што твита во Крушевската република нашите татковци, татковците на нацијата. Даме Груев. At the original Груев. Тој е оригиналниот Груев. Има логика. Абе, Буљаши, ќе правиме нешто со тоа востанието или, пошто жена ми смара да идеме у Солун на шопинг, а не ми се иде. Тоа вика. Изгледа сепак у Солун отишол овој. Изгледа. Гоце Делчев. At, да видиме каков му е. At Даскалот. Ќе гледам да дојдам, ако не заглавам, утре сум на некоја баница. Ич не ми се иде, хаштаг сакс. Лаже дека бил на баница. После, друг некој датум на баница отидам. Понатаму, Киро Глигоров твита: „Не можам, со Нада правиме баш тогаш, хаштаг Сутлијаш Day, sorry guys.“ Никола Карев, што има твитано? Никола Карев, at не сум зефљуш е неговиот јузер. Ја почињам, вие како сакате, ама да знаете, ќе се прогласам за претседател, да не ми кугате после зашто, океј? Паметно, е не. Човекот си мисли на себе. Па што? А мислиш дека намерно ова го направил за претседател? Ја избрзал работава колку да. Не, бе, он сам го почнал востанието. Искочил наврв, пукнал три пати, се прогласи за претседател. Е, е. Ајде да видиме понатаму што твитаат. Веќе е прогласено, значи, востанието, почнато е, Крушевската република си тера, Јордан Пиперката, at Ајварбој, вика, а, се тагнал, Јордан Пиперката is at Крушевска република, заедно со 5000 други, меѓу кои и Джастин. Шо барал Джастин таму? Шо бара Киро исто тоа? Ајде да видиме што твита Питугули. Питугули вика, неговиот јузер е Влав is okay. Вчера камен правење максимално, еј, а грош не платив. Хаштаг, хе-хе. Грош? Демек, не дал ни пара, све на муфте му било. Муфте било, да. Влашка. Па добро, шо. Смееш вака? Како? Да збориш? Влашка? Ја не смеам. Дајте ми следниот твит. Се изгасија тројца власи се. Арслан Бек вика, хаштаг лол, хаштаг Крушевска република, значи им се смешка. Луѓево, до 12 сум на годишен одмор, 10 дена изгледа бил на одмор. Да, па толку сам. Да. Му го скратили одморот изгледа. Точно. Гасете сами да не ве угасам.